Почитувани гледачи, добро вечер. Еве не со уште едно издание од циклусот емисија интервју. Јас најпрвин да ви се извинам заради тоа што по долго време се немавме видено во оваа емисија, меѓутоа, ако ги земеме предвид сите оние случувања кои во овој момент ги преживува нашата татковина, мислам дека докај некаде имаме оправдување зошто го прекинавме тој циклус и можеби ете беше подобро по наша проценка да не нема. Меѓутоа, еве, со оглед на тоа што, како што реков и пред малку, она што и се случува на нашата татковина, никого од нас не може да остане рамнодушен. Од тие причини, предпоставувам дека вечерва она што ќе го понудиме во оваа емисија, ќе го задржи вашето внимание, ќе биде интересно и мислам дека колку толку некои работи ќе станат појасни. Токму од тие причини, вечерва гостин во канал Визија, во мојата емисија интервју, е еден од основачите на Македонското патриотско сдружение, Пере Тошев, од нашиот град, од Прилеп, поточно тука со нас е Горан Стојановски. Добро вечер и добре ни дојде во студиото добро на канал Визија. Добро вечер и благодарам на поканата. Не е новина за нашите гледачи, со оглед на тоа што за жал, моментите во кои што јас ке ги наречам претешки, се наоѓа Македонија, ЕТВ наметна во јавноста како една организација, како едно здружение кое може би беше неминовно да се формира за некои работи да почнат да се дефинираат. Пред неколку месеци беше формирано Македонското патриотско здружение Пере Тошев. Почнавте да действувате првично нормално, така постихино, меѓутоа со оглед на ова што и се случи на Македонија, веќе вас ве има секаде, да наречам во првите борбени редови. Едни сте од организаторите и на протестите, мирните протести на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Па, кажи ми, какво е чувството да се биде член на едно вакво здружение, со оглед на тоа што добар дел од македонската јавност за вас има една поинаква перцепција, поинаква слика? Так. Видете, самиот префикс Македонско патриотско здружение кажува дека не сме злосторничко здружување, туку сме патриотско здружение, кое што е загрижено за моменталната ситуација и сака да се грижи за зачувување на суверенитетот и интегритетот на нашата држава. Ние во овој период на действување сме имале контакти со многу луѓе, има и позитивни и негативни критики, поголем број се позитивни, прибидејќи, како и што сами и кажавте вие, веќе подолг временски период се случува ова што се случува на нашата држава, ова да го наречам така наречено силување на правдата. Мене, како македонски граѓанин, не ми е нормално, значи не можам да ја составам коцкава, не можам да најдам објаснување за ова целокупна ситуација. Патриотите се сите луѓе кои што ја чувствуваат Македонија. Не мора да значи дека членуваат во патриотски здруженија или не знам во какви да било здруженија. Дали тоа значи дека вие немате никаков партиски префикс по големиот токму дел тоа. Од членството? Да, не видно дали значи, е за Прилепското, Перепошев или за другите. Так. Значи, токму тоа, ние немаме партиски префикс и моментално действуваме самостојно и с не во координација со сите останати македонски патриотски здружени од нашата Република Македонија, значи од цела држава. Имаме тука од Охрид, кој што се определија да го земат префиксот исто така на Македонско патриотско здружение. Велес, Битола. Велес, Битола, Кочани, Куманово. Големи градови формира. Значи, веќе почната таа тоа формирање и искажување на чувство од патриотска смисла на во патриотска смисла на зборот. Дали постои разлика меѓу зборот, бидејќи факт е дека во последно време вие, можеби неубав термин ќе употребам, го навлековте гневот на еден добар дел од граѓаните, оние кои што уставно ја држат другата страна. Дали постои разлика меѓу патриотизмот и национализмот? Патриотизмот и национализмот се сосема спротивни страни. Значи, национализмот, мислам дека е она што се случи во четвртоко, тоа е ем национализам, нонсенс, државен удар, силување на правниот систем во Македонија и не знам со уште какви зборови да го наречам. А патриотизмот, и претходно кажав и сега ќе повторам, значи го има во секој граѓанин на Република Македонија без разлика дали припаѓа на некоја политичка партија, дали чувствува некоја политичка партија за своја. Го има во
македонецот, значи патриотизмот го има во секој граѓан на Република Македонија без разлика на која политичка партија припаѓа или не припаѓа. Тоест патриот е онај човек кој што ја чувствува државата, кој што го чувствува јазикот за свој, кој што ја чувствува, кој што го чувствува знамето за свое. Знаеме што се случи со знамето во Република Македонија со избором на нелегитимниот избор на Талат Џафери за председател на собранието. Тоа практично е суспендирање буквално на се што е правно во оваа држава, ако и воопшто постоеше. Значи, ако така во инна ние функционираме, ние не треба да се замараме со изборни циклуси, со кампањни политички. Так. Може да се соберат група на граѓани, дали пријатели, дали роднини, дали во локална самоуправа, дали во кабинет, горе во влада, че си се договора, јас ќе бидам председател, ти министер, че се гласа. Знаете како, нема трага, значи, она што се случи во четвртокот не остави трага никаде кој за кого гласал и кој бил против, кој бил за. Со тоа се прекршени три работи, и Уставот, и Деловникот, и Законот за Собрание. Так, ве обескуражили тоа што се случи во четвртокот, бидејќи вие изминатите 2 месеци, 67 дена сте надвор, заедно со 250-300 илјади граѓани кои се собираат на ниво на Македонија. Меѓутоа и покрај се, во тој срамен четврток за мене, не е црн, срамен, тоа што се случи, дали ве обесхрабри на некој начин или? Напротив, тоа што се случи ми даде уште дополнителен мотив за ова што во иднина ќе го правиме, со мирни протести, значи, пак ќе напоменам, со мирни протести, ние не сме насилници кои што, како што некој сака да не нарече, да. Веќе, како што и сами кажавте, маршираме низ улиците на Прилепи, на Република Македонија, сме били на повеќе места други, ниту еден единствен инцидент се нема случајно. Што се вели народски цвејче немаме сгазнато, а знаеме што се случуваше пред 2,5 години. Така. И знаеме кој се правеше такви работи и никој за ништо не одговара. А тоа боли. Нек ни се случи во четвртокот државен удар. Значи се случи, факт е дека се Вие случи. Вие бевте таму. Во... Бевме таму. Така, и да. Бевте очевидци практично, значи кога велам бевте, зборувам за членовите на. Така. Не бевме само ние. Така. Надвор имаше преку 30.000 души. И од минута во минута се зголемиваше таа маса на народ. Значи, дали пред тој ден, не знам дали се сеќавате вие, дека денеска читам по медиумите, имало злосторничко здружување толпа на народ, која што имала единствена цел да ликвидира некој политички представник. Дали бил Џафери, дали Заев, дали Села и така, и така натака. Па не знам дали се сеќавате, пред четвртокот во средата, самиот Талат Џафери спровоцира во Скопје еден куп народ. Так. И за најголема среќа сето заврши мирно. Е, тоа контекст, изгледа беше смислено сценарио. Смислено сценарио како што е се тоа. Значи ние се доведовме во ситуација моментално да не разговараме за нелегитимниот избор на председател на собранието на Република Македонија, туку да разговараме зошто знамето на Албанија стоело прво, не стоело второ во кабинетот него. Дефокусираме практично суштествениот така. Проблем, ако може да се нарече проблем, го е потешко од проблемот што ни се случи. Исто така во медиумите вчера или нек не излезе и председателот на Социјалдемократскиот сојуз, кој што стварно го осуди, меѓутоа го осуди со тон кој што ако сакаш тргни го, ако сакаш не го трги. Чекајте бе, овде има проформа. закони во оваа држава. Проформа. Значи ако законот не важи за нас, за нив не треба да важи и за нас. Така. Кога сме кај овој дел, она што јас тоа би го нарекла навредување на интелигенцијата, на интелектот, на постулатите врз кои што Токму се да формирани македонските да патриотски здруженија. Меѓутоа, добар дел кај граѓаните постои дилемата. Дали вашето членство, условно или делови од вашето членство или некои членови имаат проблематично минато, па заради тоа вие влечите некакви епитети кои можеби не ги заслужувате во смисла на терористи, криминалци, излезени од затвор, бивши, сегашни затвореници и така натаму. Како се носите со тоа и колку има вистина во сето тоа? Значи, ние се носиме, како и што сами можете да забележите и сте забележувале и претходните пати, сме ве викале да даваме деманти дека не сме такви луѓе. Во една држава, значи, не може сите да бидат мирни граѓани на Република Македонија или во било која држава во светот. Мора да има и криминалци, интелектуалци, так, и луѓе што луѓе случајно се огрешиле така, законот, меѓутоа, не сакајки. Меѓутоа, секој си има одговорано за својата постапка што ја направил во минатото. Така.
И дали дайте се сега, да значи, не треба да биде, не треба да биде тоа, како да се искажам, не треба да биде тоа сега моментот за навлекување на сликава за што се случува во Република Македонија, дека е овие од патриотските здруженија се бивши криминалци и не знам што. Јас сум интелектуалец, се сметам за интелектуалец. Имам дипломирано на економски факултет во Прилеп. Така. Имам комуникација секој дневна, значи со преку 100 граѓани. Од сите националности, македонци, албанци, так, пошто сите имаме Долненска општина, така. Овде, ние не го оспоруваме тоа. И разговарам со они, значи. Секој дневно разговарам, некој сваќаат, некој не сваќаат. Е сега она што ме окуражува е после поставањето на знамето од господинот Талат Џафери во собранието, кој што е нелегитимно избран председател, уште еднаш ќе повторам. Веќе и од другава страна кои што не правеа дека сме криминалци, дека сме поддржувачи на власта, на, дека ја браниме политиката на бившиот премиер Никола Груевски и така натака. Јас успеав на некој начин во она што му го зборува веќе 60 дена, со сега овие последни 2 дена, 3 дена со комуникацијата, веќе е менета реториката на зборување. Нема веќе она криминалци е и сега и тие го осудуваат, значи жежи. Значи има некои совладувања кои ви даваат појасна слика така, што се случува. Јас се надевам дека секој граѓанин на Прилеп и на Република Македонија ќе свати дека она што председателот на ВМРО-ДПМНЕ го кажуваше во предизборните кампањи, така, дека луѓе ми се потребни 63 пратеници на Македонија и се спрема да се случи ова и ова. Не знам дали од замижаност, од замаеност, од веќе преку глава на луѓето веден од политика веќе долг период трај. Некој не му поверува. И се случи ова што се случи. Так. Е сега излезе работава дека да, стварно се случува, е ајде сега да помогнеме. Да, ќе помогнеме, меѓутоа ни е потребна поддршка од сите оние кои што ми дава поддршка сега во моментов после овие случувања од четвртокот и ми даваат на организаторите на протестите, значи не е тука само Македонско патриотско здружение, морам да ги спомнам и другите од Прилеп. Так. Прилепски бранители ни се тука, Карпалак, Антон Чосето, воени резервисти. Така, сите да оние кои што мислат значи, дека на вистина се за... да, загрижени за иднината на Македонија. Значи, сами може да видите, ја не сум тип кој што бранам нечија политика. Јас сум нормален граѓанин на Прилеп и на Република Македонија кој што сака моите две деца да живеат во иднина, во мирна, просперитетна, развиена држава. Предсемирна. А не предсемирна, да. А не да се контраме дали знамето било десно или лево. Така. Значи знамето во кабинето на председател на Република Македонија, се знае, на туѓа и... држава не треба да постои. Така, така. Излегувате со голем број луѓе кои што го изразуваат својот револт. Така. Велиме дека тука или велат дека има секакви луѓе. Значи така, и со проблематично минато, проблематичен карактер, некои се побрзи, некои така, се помирни и така натаму. Вие сепак успевавте да одржувате некаква баланс. Да речам некаков мир, мир, за да нема и покрај тоа што она се паролите се извикуваат, меѓутоа дефинитивно ништо не беше ниту оштетено, ниту некој нападнат, ниту ова, ниту она. Ме интересира, и тука имаше така големи условно поплаки од вас, зошто членови од вашето здружение отишле дома да посетат известни познати пратеници од другата страна и со каква цел беше тој, дали некој некому наштет или беше едноставно чиста, сограѓанска да е наречен посет? Значи, кога некој се нафатил да биде представник на народот, посебно на народот во Прилеп, мора да ги слушни двете страни. Така. Моментот тогаш беше да се посетат пратениците, посебно беше посетен господинот Хари Локвенис, така, кој што е пратеник од Социјалдемократскиот сојуз во собранието на Република Македонија и на најкултурен начин, без никакви вулгарни псовки, со поклонување на знаме на државата на Република Македонија и со учтива напишана покана да присуствува на протестите, бидејќи ќе ни се случи државен удар. Тоа тогаш не беше случајно. Так. За жал, господинот Хари Локвениц не се одважи на нашите повици, како и многу други од Социјалдемократскиот сојуз, но за вистина пак, функционерите на другата политичка партија, ВМРО-ДПМНЕ, кога можат се со народот. Так, се одважуваат. Оно што треба да биде јасно е дека во моменталнава ситуација, јас, пак ќе се наречам како интелектуалец, како граѓани на Република Македонија, како граѓани на Прилеп,
можам да насетам дека единствена политичка партија која што остана со народот е ВМРО-ДПМНЕ. Да, дали од тука произлегува она што се клава тој знак? Токму е, токму е тука, дека да. Практично тие да, се организаторите да, на овие протести. Токму е тука, значи не можам да сватам како значи на власт се иди со избори. Не се иди со узурпирање на собрание, со силување на правниот систем на државата и така натак. Дајте, извајте програма, извајте ја платформата. Така. Да излеземе на избори. Дали тоа беше целта кога го поканивте те господинот Хари Локвенец да се приклучи кон вашите редови се со единствена цел за да станеме заеднички во одбраната така, на татковината? Така, па и паролата не е джабе за заедничка Македонија. Значи, јас како граѓанин немам поделеност. Да. Јас како граѓанин сум комуницирам, значи со албанци ви кажав, и со роми, и со македонци, и од едната страна и од другата страна. И никогаш не сум рекол и ти вака и ти така. Така. Значи, дајте луѓе да направиме нешто кое што ќе види утре, други ден, да му остави на нашите деца нешто. Така. И мислам дека онај потек кој што го превзеде председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски беше добар во смисла оти во еден од моите говори пред 3-4 дена, тука кога се обраќав пред прилепчаните, кажав дека оваа платформа веќе не е тиранска. Ова се прошири во европска платформа, во америчка платформа. Тоа ќе беше и следното моје прашање. Од кога се случи она што се случи во четвртокот, со нелегитиминиот избор на председателот на собранието, се оствари следниот ден веќе средба официјална од амбасадори, европратеници и така натаму, и со тоа се симна уште една, уште еден превез, да речам, маската банда. Дефинитивно некој некого подгрева. Така. Меѓутоа, сега сме исправени пред уште еден многу посериозен чин. Тоа е следното формирање на владата. Дали имате некаква, ајде да ја наречам, стратегија како граѓанска иницијатива за заедничка Македонија? Овде зборувам за сите, не само како патриотско движење. Ако ова го дозволивме да ни се случи со изборот, како ќе се одбраниме од овој следен чекор од? Мислам дека иницијативата веќе е формирана и мислам дека денеска или во наредните денови ќе биде доставена до Уставниот суд на Република Македонија со собирање на потписи, а мислам дека едно од патриотските здруженија во Кочани веќе тоа го има и направено. Дали денеска, дали во понеделник не ме држате за збор, се немам слушното со председателот нивни, веќе ќе има доставено официјално барање за разгледување на целокупната ситуација, дали е уставно или не е уставно, дали е прекрашен уставот или не е прекрашен уставот. Значи, мало дете да го прашаш, мојот син, мојата черка да ја прашаш, или некој по возраст се најде, моите деца се мали, 6-7 години, да не ги вловирам во политика, некој средношколец да го прашаш, дали го оправдуваш, она ќе ти речи не. Значи, она беше сценарио како на филмска лента снимано, најдобриот режисер во светот да правел онакво сценарио не можеше да го направи. Така. Значи, јас пак ќе повторам, приносење на закон, посебно приносење на одлука за председател на собрание на Македонија. Знаеме дека гласањето е електронско. Так. Мора да се знае дали кој бил против, кој бил за, против, кој бил за, кој биле вкупно. Редот е тој. Така. Значи, еден куп закони, еден куп уставо беше прекрашен, закон за собрание прекрашен, деловникот за работа на собрание прекрашено. А ке најдеме ли сега механизам? Има ли некаква, значи, механизамот е тој. Правен лек за... Јас се надевам дека правниот систем во Република Македонија треба да проработи и веќе е време да проработи. Мислите ли дека се уште постои тој правен систем или? Правниот систем, за жал, мислам дека... Како да е целосно суспендиран. Како да е целосно суспендиран. За жал. За жал. Морам да го кажам тоа. Меѓутоа, имам чувство такво. Меѓутоа, борбата продолжува, нема откажување. Не значи дека ако СДСМ формира влада, животот прекратува. Ние бевме формирани со една единствена цел да ги спречиме негативните политики на било која партија на власт. Така, не бидно значи, дали е да биде убаво, дали е... да биде убаво за сите граѓани на Прилеп, на Република Македонија и останатите луѓе кои што се во странство и се чувствуваат Македонија како свое. Имаме и такви луѓе полно. Имаме поддршка и од нив. Имавте протести и во Штутгарт, во Лондон, во Австралија. Диаспората главно ги поддржа протестите на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Имаме уште еден момент последни веденови. Значи, по само рековме еден ден од како такво
назначување на председателот, се оствари официјална средба, меѓутоа и лидерот на СДС, Зоран Заев, излезе со некои изјави во однос на нашите други соседи, Срби, Бугари така, и така натаму. И за човек кој е долго во политиката, мислам дека беше тоа недопусливо, особено во однос на Србите и така натаму. Како гледате вие на тоа? Па, знаете како... Дали е тоа живот во Македонија? Предмалку рековте дека ако дојди СДС на власт, нема ништо да се промени, но со вакво обкружување, како би живееле ние понатаму? Тука и ублажеността наша. Значи, не може некој да се дрзни да зборува лошо за сите соседи и од сите соседи да чини само западниот сосед, Албанија. Так. Значи, се надзира која е целта. Ја не знам како не можат да сватат граѓаните на Прилеп, на Република Македонија, која е целта на сето ова. И друго, со спортски термин, ајде, со политиката е шаховска игра. Секој спорен потек носи или негативни, так, или позитивни, значи шаховска, аристократска игра е. Ја мислам, мисловна, да. Ја мислам дека секој шах не може да игра. Точно е тоа. Моментално, ситуацијата која, пак ќе го спомнам, председателот на ВМРО-ДПМНЕ, да, потекот што го повлече, не дозволи на Македонија да ѝ се даде мат, туку моментално сме во пат позиција. Така. Ако сте во пат позиција, следува нова игра. Дефинитивно. Има ли простори понатаму, читаме и по медиумите, особено по порталите, за кои не тврдам дека ја изнесуваат целата вистина, бидејќи и во медиумскиот простор настана таков хаос, што на вистина не ги обвинувам ниту граѓаните. Обичните луѓе не знаат дали сега так, ние навиваме так за некого или критикуваме свесно заради умисла и така натаму и така натаму. Значи излезе се и се што. Вклучително и тоа дека оние кои што ги организираат овие протести се платени, подплатени и така натаму. Нема и така врска, натаму. Тоа, никаква, колку држи тоа место? Ни најмалку. Значи, сакате, верувајте, сакате, не, ја не сум овде да се правдам. Ние не е целта имаме, тоа, меѓутоа. Ние имаме збирано пари за да одиме до Скопје да си платиме автобус. Никој нас не ни дал пари, ни рекол, ајде, одете, карајте работа. Да. Едноставно, значи, отпорив... Патриотското, значи, ви кажав, префиксот, Македонско патриотско здружение, Пере Трошев и сите останати во Република Македонија, е заради патриотскиот набој кој што го чувствувам јас како македонец. Јас немам против и Заев да направи влада, нека направи, меѓутоа, нека направи програма, нека излези на избори и нека добие, нека направи влада. Може че се живее по-добро, може по-лошо. Народот е тој што ќе казни утре други ден. Така. Значи, пак ќе се употребам спортски жаргон, ќе ми извините, бив спортист сум. Значи, се случуваат промени. Еве, спортскиот жаргон е, што сакам да го кажам, Барселона како фудбалски клуб, така, била 3-4 години така, со ред првак на Шпанија, па ќе дојде и ред Реал да земи, така, што не значи дека крај на свето. Да. Меѓутоа, да не се прават вакви работи кои што го вознемируваат најобичниот граѓанин. Ние не сме ниту функционери, ниту платеници, ниту убици, ниту земаме по 1000 евра плата, 2000, како што некој сака да не наречи. Ние сме најобичен граѓанин. Дали постои простор за сомнение дека вие практично, она што реков, затоа благодарение на тие дезинформации, дел се може би и точни информации, никој никого не сака да амнестира од одговорноста. Дали вие практично, може би и не сакајки сте параван за некакви условни криминали кои што ете во случај ВМРО сака да ги прикрие или не знам како да се изразам? Значи, пак ќе повторам. Јас сакам во државата да надвладее правниот систем. Оној кој што крадел, кој што злоупотребувал, кој што узурпирал функции. Така. Има закон, има судови, треба да се одговара. Значи, мене пак не ми е јасно, председателот пак ќе го земам на Социјалдемократскиот сојуз, вчера имаше закажано рочиште кое се одложува, веќе не знам по кој пат. Зошто имал состанок со ОПС? Па имавме и предходно средби, наводни средби, и дајански, средби, секретари, подсекретари или не знам што беа таму. А за разлика само... од другата страна пак, Никола Груевски редовно оди на тие сослушувани. И сега кажете ми, ја вие мене разликава, кој избега од правниот систем во Република Македонија? Што сака со тоа да... Сите велат, еве жив пример, значи сите велат дека правниот систем на Република Македонија го команда ВМРО-ДПМНЕ.
Ако правниот систем на Република Македонија го правда ВМРО-ДПМНЕ е како политичка партија, требаше после 27.4. Така. Како што го кажавте, четвртокот, уште првото, уште сабајлето да поднесе иницијатива до Уставен суд, до основно јавно обвинителство, за сето тоа да се... Е, сега имам и тука едно прашање. Само да се доискажам, че ве мога. Да. За сето тоа да се замри и да се запри ситуацијата на нелегитимен избор на председател на Собрание на Република Македонија. Така, но работите останаа. Но работите останаа такви какви што се. Е, сега има и тука еден друг момент. Ако е тоа така, зошто ние имавме ситуација во изминатите години додека траеше шарената револуција, не дека сите беа и тогаш мирни. Значи, кога станува збор за маса, народ не може да ја контролира никој. Се случи, тогаш се случи, последиците делове и сега ги чувствуваме. Еве, може би се случи и тоа што се случи во четвртокот. Меѓутоа, веднаш имаме и секој ден, за жал, се зголемува бројот на оние лица кои добиваат кривични пријави и се приведени, а и се притворени. А се дели членови на патриотските здруженија. Како го гледате тоа? Не е ли малку немојк во прашање, бидејќи зошто да биде различен аршинот? Па, различен аршинот, тоа треба да го прашате некој друг, не сум јас фактор во држава. Но, сепак... Сите гледавме кој се фрлаше боја, кој се крашеше, кој се маваше. Ја мислам дека и на петти, на денешен ден беа нападнати еден куп новинари, да, еден куп полиција. Точно така беше. И никој за ништо не одговараше. Е, сега... Нема ниту кривична пријава. А наши луѓе се притворени. Зошто? Зашто се обидаја да спречат државен удар. За жал не успее. И сега, затоа велам, значи, колку тоа... Повторно ќе го поставам тоа прашање. Не ве колебали помалку? Нема вака колебајне. Зошто колебајне? Борбата продолжува, бе, луѓе. Нема запирање. Значи, ние сме се зацртале за цел Македонија да оди напред. Mm-hmm. Јас пак ќе повторам. Нека направи заев влада. Нека оди Македонија напред. Меѓутоа, она што се случува е нонсенс. Так. Во ниту една држава го нема. Па вие имавте изјави, јаде сега и меѓународна политика да ватиме, од српски премиер, од српски председател, вчера излегоје. Како може, вели, застава, така, велика, да стои на председател на Собрание? Так. Сите реагираја. Имаме, сите реагираја. Реагира и инвеститорот Нивни, Владе Милчев. Така. Меѓуто, се сведува сето на она, како на детска игра. Јас ќе те осудам, ама ако сакаш тргни, ако сакаш не. Затоа треба свесни, да профункционира закон. Дали се свесни, тие, јас се доживам, јако сум новинар, како обичен граѓани на оваа земја, и вам, дали сме свесни за последиците, кои што, не знам после дали ќе имаме можност за поправен испит? Дел од сите, јас пак ќе повторам, сите луѓе кои што го чувствуваат патриотското во себе и се македонци, веќе прочнува да проработува свеста. Ви гарантирам тоа, значи, последниве случувај на... Мислам дека на некого почна да му проработува свест. Так. Се зборува за знамето. Значи, сите велеа дека нема тиранска платформа. Ја прочитаја на говорница од Собрание. Так. Прва точка беше председател на Собрание на Република Македонија. Еве, јас се спомнам. Втора точка, албанизација на цела територија на Република Македонија. Така. А и со знамето. Трета точка, менување на пари. Невин чин од нигде никаде, мислам, јако е, може би мали две знаменца, но тоа е само исчекор. Не се две, три се. Три. Така, три. Ама третото не е знамето, кој е територијата на Македонија, каде што има двоглав орел. Така, тоа е символите на албанското знаме. И ја немам ништо против секоја знаме. Апсолутно. Талат Џафери вели дека си го чувствувал знамето. И си го клал во кабинетот. Да, меѓутоа ти не си обичен административен службеник. Ти си председател на Собрание на Република Македонија. Втор човек на државата, практично. Втор човек на државата. Не дај Господа се случи како што се случи и... со Борис Трајковски. Така. Автоматски станува прв човек на државата. Точно. Не знам колку тоа им е познато на граѓаните, мислам затоа се затоа треба разговор, треба дебати и да се кажува со факти, значи овие се факти, никој не треба да ги премолчи. И пак ќе повторам, овие факти треба да се разговараат. Не треба сега нас да не биде топ тема дали некој влегол насилно или бил платен или не знам што, или знамето стоело прво, не стоело второ, или било зад председател во кабинето, не било пред него. Значи имаме нелегитимен избор на председател на Собрание на Република Македонија. И тоа мора да се коригира. Кој што ке го возможи, значи, и вториот чекор. Така, нека биде
Талат Џафери председател, ако така сакаат. Меѓутоа, требаше да ги спочитуваат деловникот на работа на Собранијата на Република Македонија. Беше невозможно очигледно во тие околности. Па сите бевме сведоци пред 2, 3, 4 години, не се сеќавам добро, кога читаја поезија. Так. И никој ништо тогаш не превзеде вакво нешто за да се донесе некој закон кој што требало за подобро живеење на граѓаните Република Македонија, тоа е власта тогаш намислева дека е така, да се донеси преку ноќ. Е, чекале по 2, 3, 4 месеци. Поезија читае луѓето. Так, так. Со оглед на тоа што и времето брзо ни истекува, јас само за крај едно прашање друго ќе поставам. Цело време и на мирните протести се бара и попис, но и задолжителни нови предвремени така парламентарни избори. Мислите ли дека ќе успеете во тоа барање да се дојде до тоа, па барем да се знае, бидејќи ваква поларизација на македонскиот народ никогаш не немало. И не треба да има ни војнина. Значи, едното треба да, ова мора да прекини автоматски. Видете вака, секоја развиена демократија во било која земја во светот, или секоја развиена земја, или земја во развој, како што се ние, своите политики, дали меѓународни, дали внатрешни, ги формира врз основа на попис на население. Значи, ние попис на население немаме, ако не се лажам, може 3-14 години. Толку. Значи, дали од образовен аспект имаме еден куп, ќе ги речам, учители, економисти, правници, а немаме информатичари, немаме електротехничари, немаме машински инженери. А зошто немаме? Оти некој нема направено математика, дека ова фали, а ова е више. Што е потребно, што е дефицитарно, така што е суфицитарно, така. Значи, так. Пописот последен што беше, знаеме дека беше узурпиран исто од Европска унија. Не се ни... Така. Не се истера. Знаеме сите како беше. Да види затоа, рековме, не сме со кратко паметење. Така, така. Факт е дека ова што и се случува на Македонија е подолго смислено, смислувано како сценарио. Ова не е преку ноќ. Кажав преѓе, паче повторам, најдобриот режисер да смислува ваков филм, Нобелова награда да биде, Оскар. Ова е тешко, бидејќи лично зборувам како мајка на три деца, како граѓанин на Република Македонија, како човек кој си ја сака својата татковина, дека дефинитивно во овие моменти или во овие уназад, особено од по 11. декември па наваму, имам некакво чувство како да сме оставени сами на себе, а останатите сите од околу ни креираат нешто за кое што никој нас не прашува. Едно зато стана. Борбата не треба да се откаже, борбата продолжи. Одиме на протести секој ден во 19 часот, се до исполнување на целта на нашите барајна избори, попис или попис избори. Така, и да се реши тоа, бидејќи имаме и локални избори кои што треба да ни се случат, дефинитивно так. Сето повлекува, за жал, негативни последици од сето ова што ни се случува за сите. Целокупниот општествен систем во Република Македонија е доведен во една хаотична ситуација каде што секој со душа чека нешто да се случи да заврши ова работа. Да, луѓето се преборени. И заради тоа мислам дека и ова што се случи, меѓутоа не е законски. Преморени се, да, стварно, чаршијата ни трпи. Психолошка војна е. Психолошката војна е најлоша варијанта од сит било која војна. Значи, психолошката војна, со самата психолошка војна си го нарушувате и здравијето. Точно. И а без здравје сте никој и ништо. Речеш, знаете, се може да се надокнаде. Нека биди, само нека помини еднаш, што и да е. И затоа се прават тие погрешни избори, потези, так. Или не знам како да ги наречам. Општо во животот зборувам, не само во ситуацијата за која ние говориме. Ве. Факт е дека, она што го велите и вие, може би ме радува во што го слушам од вас, дека нашите граѓани ќе почнат да ги сваќаат работите на вистина како што се, без навивање за едната или другата така. Страна. Сите сакаме подобар живот. И јас сакам, и јас работам за една, ма не е ни просечна плата, значи. Но, и немам намера никого да амнестирам од криминалите. Но, ако има вредности кои со пари не се купуваат и не можам да ги кажам, а тоа е љубовта така. Кон татковината. Така. И сега затоа веам тука имаме, може би, проблем, точно, тука имаме проблем. Да се надеваме дека ќе истраете и ќе успеете во ова битка, која што е битна за сите нас, како граѓани на Република Македонија. Многу ми е мило што еве и граѓаните може би имаат појасна слика дека не се работите само црни и бели, дека некој е на левата или на десната страна. Значи, вие, очигледно, припаѓате кај народот. Да. Народот е моето мото. Јас уште првите денови на мојот Facebook статус, во првите редови со знамето за Македонија,
пишав дека од денес ова е мојата фамилија. Така. Значи, народот е тој што ми дава сила и пред се патриотизмот кој што го чувствувам во себе како млад човек, кој што сака да напредува, кој што сака да напредува Република Македонија. И да ја има. И да ја има, и мора да ја има. И да ја има. Не може да ја нема. И за крај сакам да напоменам дека потегот што го направи председателот на ВМРО-ДПМНЕ е Никола Груевски, јас како млад човек го оценувам за интелигентен потег, прибидејќи најверојатно беше притиснат од сите страни. Кажав и преѓе. Зборуваме за, биде по-конкретно за кој потекот и повеќе имаше. Потего што едноставно се откаже. Така. За од борбата. Да биде, ете така, неоткажување, значи, неоткажување... во интерес на повисоки цели, компромис мора да постои. Компромис мора да постои, да. Не појде со главата в дзид, сакам да кажам. Оти не појде со главата зид, жив пример имаме што и се случи на Србија со губење на Косово. А мислите дека со овај чекор нема да загубиме ништо? Јас мислам дека ако народот е сплотен и работите му станат појасни, ако не прекиниме со протести, има нон-стоп притисок, значи не очекувате вие дека Заев има мирна власт. Во никој случај. Немојте да очекувате такво нешто кога сите први чекор што го направи избора на председател на собрание нелегитимен, не знаеме што ќе биде со владата, можите да биде нелегитимна или легитимна. Има со три албански партии коалиција, тоа е сам како македонска партија, меѓутоа јас после се тоа не го сметам за македонска партија. Единствена партија која што застанува зад граѓаните на македонскиот народ е ВМРО-ДПМНЕ. Зад националните интереси. Зад националните интереси, да. Зад национални... Пак ќе кажам, политичките партии ќе си се борат на избори. Кој ќе извој подобра програма, нека си победи. И нека си прави влада. Кажав ни предходно. Биле шампиони, па изгубиле шампионска титула. Минливо и менливо. Се е минливо и менливо. Особено во политиката. Токму така. И уште една работа која што сакам да ја напоменам, ние како граѓански, патриотски, македонски здруженија мора да формираме некој манифест кој што во иннинак, од кога ќе се реши оваа целокупна ситуација, мора да изнајдеме начин, дали правен, дали не знам како, ќе побараме помоши од правници, да се консултираме, да се направи манифест за никогаш не повторување на оваа ситуација. Значи, политичката борба да биде на избори, со политички програми, а не со некакви тирански платформи за двојазично, за двојазични пари, за председател ваков, председател таков. Так. Значи, ова денеска може ќе заврши успешно, дај Боже да биде како што треба. Никој не сака да изгуби Македонија, никој не сака да зборуваме албански, да едноставно да си изгубиме територијата, да не поалбанизираат. Точно. Македонија да точно. Да ја снема. Да станеме. Тоа мора да се случи, да влези во устав и никој да не задира во тоа, оти не знаеме дека еве пак ќе кречам, ако се случи тоа што треба да се случи, да заврши се тоа мирно со умни глави, разумни. Ете има и повикот претседателот да појде да разговараат од Ѓорѓе Иванов. Не знаеме дека утре други ден нема да се повтори. Од некој друг. Од некој друг. Како? Так. Так. Јасно. Да се надеваме дека ќе истраите во борбата, дека она за што се залагате, реков, како представници на народот зборуваме. Така, така, значи, така. Не, не представуваме политичка партија. Дека ќе успееме да се ја зачуваме Македонија таква каква што ја имаме и таква да име ја оставиме на нашите деца. Так. Господ нека е со вас и Господ нека е со Македонија. Господ со Македонија. Ви благодарам за гостувањето, а вам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието. Имајте пријатна вечер со програмата на Канал Визија. Пријатно.